Македонскиот, да го наречам, бизнисмен од Канада, Крис Павловски, кој престојуваше во Скопје, предложи интересна идеја, еве, меѓу другото, земјава да спроведе законски измени, да биде прва во Европа по криптобизнисот. Дали во вашата агенда или вакви идеи има отворање на таква зона посветена на криптобизнисот, дигитализација, потоа капацитети за вештачка интелигенција, како што најави тој, наместо постоечките кои што се главно од автомобилската индустрија, од фармацијата, електрониката? Ние како влада сме насочени кон креирање на поволни услови за развој на бизнисот. Планот ни е, периодот што следи, специјален закон да се креираат индустриски зони за посебни намени. Врз основа на интересот од компаниите. Освен овие што ги имаме тризовите, каде што тука согласно законот може само производство и тоа одреден производство, одредена дејност, планираме да направиме зони индустриски на одредени локации во Македонија за индустриски зони за посебни намени. Какви што се со финансиски услуги, со крипто. Меѓутоа, многу ќе биде битно да добиеме ние двете интерес од некоја компанија. Не може да креираме и да остане таа празна. Тоа е за мене непродуктивен трошок. Целта е да бидеме поефикасни, поекономични, поефективни.